денеска во 16:30 започнува нова надпреварувачка недела. Ој ти момче, ох Ријанче, што... Епа, јас си се распејав, ај! Ама окритска песна, машала, добро тука, добро ти боди. Момче, Ријанче си земам, што да прав? Ова е надпреварувач број 1 и ќе направи се за да ве освои вас и чекот за донација. Велгоштани, многу ми ова е интересно, може во дете да се заколне да излаже, но ако речеш жими света петчица златна, ќе се прекрсти, знај дека вистината ја кажува. Јас бев влюбена во житието на Света Петка, во таа книга. Значи, таа книга ми беше моја Библија. И плачев, и плачев, и плачев. И потоа се омажи во село каде што е заштитничка Света Петка. Се гледаме во 16:30.